Понекогаш во најскромните куќи се раѓаат најголемите приказни. Приказни што не се запишани од перото, туку од силата на човечкиот карактер. Од тивка добрина, од срце кое чука за нешто поголемо од себе. Таква е приказната за Ристе Ристески Ричко. Момче кое Прилеп го знаеше како тивок, ведар, со чист поглед и големи соништа. А историјата како символ на младоста што не се плаши да сонува за слобода. Не беше ниту херој по раѓање, ниту човек што бараше слава, но времето го претвори во многу повеќе. Растел меѓу дрвени струготини, мирисот на тутун и топлиот здив на семејната скромност. Уште како дете научил занает и мајсторот го оставил сам во дуќанот, знак дека во него постоела зрелост поголема од неговите години. А навечер, додека градот спиел, Ричко читал под светлината на газиената ламба. Читал за светот, за луѓето, за слободата. Во книгите гледал свет поширок од маалото и можеби некаков ред во хаосот. И тогаш дојде војната. Не дојде како вест, туку како студ што влегува во кости. Таа не прашува дали си спремен, ниту дали си дете. Ричко и неговите другари земаат пушка во рака. Страв, студ, неизвесност, тишина пред акција. Помагал, организирал, носел пораки низ ноќта. Неговата младост, која можела да биде само игра и мечта, станала штит за другиот. Во студените денови од декември 1942 година, над Прилеп се надвила тешка сенка. По борбата кај Прилепец, домот на Долненците бил опколен. Го извеле Ричко со врзани раце, но со глава високо крената како човек кој нема од што да се срами, како млад борец што чекори достоинствено. Тој чекор Прилеп го памети. Одведен е. И неговиот глас последен пат одекнал меѓу зидовите на тишината. А потоа молк. Молк што никогаш не беше објаснет. Молк што го претвори Ричко во символ, а не во бројка. Денес могилата на непобедените стои како нем сведок. Во нејзината тишина одмараат имиња што живеат подолго од сопствениот живот. Меѓу нив е и Ричко. Момчето што имаше само 20 години, а остави светлина што трае со децении. Светлина што и денес не учи што значи да се живее чесно, храбро и со љубов кон својата земја.